И ние можеме. Ова е пораката на децата со попреченост кои во Струмица ги презентираа кратките документарни филмови што сами ги изработија за Скопје филм фестивалот. Станува збор за ученици со попреченост, вклучени во инклузивните основни училишта во Струмица, Скопје, Тетово, а беа дел од проектот Креираме заедно на Здружението Сина Птица. Децата со попреченост рамо до рамо со нивните редовни врсници покажа извуредна креативност. Значи, оно што ние треба да го направиме како едукатори, како родители, е да најдеме модели, начини, да најдеме активности скроени по нивна мерка за да извлечеме таа нивна креативност на видели, на која што објективно постои. Филмовите ги следеше и Роза Мојсовска, уметничката која слика со уста, заради незиниот хендикеп. Тврди дека државата треба да даде поголема подршка на лицата со попреченост, за да излезе нивната креативност. Да ви кажам, многу е тешко тука во Македонија, за да се искажеш како уметник. Во Македонија школите за посебни потреби се катастрофа, да кажеме во еден вид. Немаме дефектолози, немаме психолози, немаме асистенти. Во Струмица се води грижа за учениците со попреченост, вклучени во инклузивното образование, тврди Зоран Узунов. Имаме исто така и подршка со асистенти во настава за лицата со посебни потреби. Овој проект е многу интересен, бидејќи лицата со посебни потреби им треба нешто што е секојдневна помош во тој дел. Значи, физичка помош, логистичка помош. Факт е дека имаме застапеност на деца со различности, претежно позитивно изненадена од нивната креативност, а тоа впрочем и вечерва може да се види од изработката, начинот на пласирање на нивните фотографии и снимените видеоклипови. Проектот Креираме заедно го реализираа Здружението за подршка на деца и млади со различности, Сина Птица од Скопје и Скопје филм фестивал, поддржан од Европската унија и УНИЦЕФ.